Министерството за внатрешни работи ја известува јавноста дека во тек е опсежна акција, во рамки на која е запленета голема количина на марихуана. Во правно лице во Скопје пронајдени се и одземени околу 9 тони марихуана и над 1300 шишиња произведено масло од канабис. Од правни лица, пак од источниот регион, одземени се над 31 тони марихуана и биомаса. Во координација со Царинската управа и надлежната комисија за контрола на овој вид на дејност, од Министерството за здравство извршени се контроли во повеќе правни лица, чија основна дејност е одгледување зачински, ароматични и лековити растенија и растенија со употреба во фармацијата, а во координација со јавен обвинител од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, се преземаат мерки и активности заради утврдување на фактите дали неодамна запленетата марихуана во Република Србија потекнува од нашата држава. Со оглед на тоа што едно од осомничените и приведени лица во Република Србија е дел од сопственичката структура во правното лице од Скопје, извршени се детални проверки и контроли на количината која е затечена во правното лице и целосната документација која што е пронајдена во просториите на правното лице. Врз основа на пронајдената документација, од страна на комисијата од Министерството за здравство, сочинет е записник во кој се констатирани низа неправилности при работењето и голема неусогласеност во однос на количините кои правното лице ги поседува, произведува, набавува и оттуѓува. Со оглед на констатираните неправилности и по доставено известување од надлежен јавен обвинител, од просториите на правното лице е подигната целосната количина на произведена марихуана. Исто така, извршени се проверки во неколку правни лица во источниот регион, каде што исто така од надлежната комисија се утврдени неправилности и неусогласеност во однос на количините кои правните лица ги поседуваат, произведуваат, набавуваат и оттуѓуваат, по што е одземена затекнатата количина. Министерството за внатрешни работи во координација со Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, каде е формиран и посебен тим за овој и слични предмети, продолжува и во наредниот период со превземање на мерки и активности за целосно расчистување на овие случаи. МВР по завршување на акцијата и по целосно расчистување на случаите детално ќе ја информира јавноста.